Почнуваме со вестите, а со првиот материјал одиме во штипската населба Пребек, а таму заврши реконструкцијата на водоводната мрежа на улицата Велјко Влаховиќ. Од јавното предпријатие ИСАР велат дека ова е од големо значење за жителите таму, бидејќи трајно им се решава проблемот со честите дефекти на оваа водоводна линија. Штипското комунално предпријатие ИСАР денеска заврши со реконструкцијата на водоводната мрежа во штипската населба Пребек на улицата Велко Влаховиќ. Директорот на јавното предпријатие ИСАР Ангел Бојаджиев вели дека реконструкцијата на застарената водоводна мрежа на оваа улица е од големо значење, бидејќи на овој дел од градот ќе се шири новата индустријска зона, а граѓаните од стамбените згради, фирмите и угостителските објекти ќе имаат квалитетно водоснабдување. Месечно имавме 3 до 4 дефекта на оваа улица и имаше течење на вода по улица затоа што самите цевки беа застарени, поставени уште во минатото и не беа функционални. Ние за многу кратко време, за 12 дена, успеавме да смениме 500 метри линија, водоводна линија, во вредност од 30.000 евра, инвестиција на јавното предпријатие ИСАР. Раководителот на работната единица водовод и канализација во јавното предпријатие ИСАР, Бранко Ѓоргиев, вели дека со оваа реконструкција направени и прокоп со цел новите индустријски објекти кои ќе се градат од десната страна на улицата полесно да бидат приклучени на водоводната мрежа. За следната година во програмата на јавно предпријатие ИСАР и работна единица водовод и канализација се предвидени реконструкција на краците што се останати во насело Пребек, тоа се улица Славонска Пожека и Скоевска. Во текот на наредните денови општина Штип ќе ја асфалтира улицата Велко Влаховиќ, каде што се реконструираше водоводната мрежа. Општина Штип заврши со асфалтирањето на третиот крак од улицата Косовска, а во соработка со Агенцијата за државни патишта се обновува и асфалтот на патот помеѓу населбите Баби и Стар Караорман. Општина Штип во соработка со Агенцијата за државни патишта работи на реконструкцијата на патот кој води од населбата Баби кон населбата Караорман. Ќе се обнови асфалт во должина од 1500 метри. Општината одлучи даде иницијатива до Агенцијата за државни патишта да улицата, односно патот кој што е од населбата Баби до населба Караорман да биде реконструиран. Во сусрет не излезе Агенцијата за државни патишта и еве како самите кои што гледате веќе се изведува, односно се обновува дел од асфалтот, односно целиот од населба Баби до населба Караорман. Порано во овој дел се возеше низ дупки, сега ќе биде многу полесно и побезбедно за сообраќајот. Не беше добро, сега ќе биде добро. Во наредниот период општина Штип ќе асфалтира и улици низ штипските населби. Приоритет се дава на делот од кракот од Косовска кон антените, но исто така ќе се асфалтираат и останати улици во тој дел на градот. Македонска Каменица е меѓу првите општини која што атмосферската ќе ја оддели од фекалната канализација. Проектот од над 16 милиони денари почна да се реализира, пошто ќе се изгради и пречистителна станица. Општина Македонска Каменица почна со изградбата на атмосферската канализација во централното градско подрачје. Градоначалникот Дарко Митевски вели дека ова е еден од поголемите проекти, бидејќи општината е една од првите во земјава која ќе оддели фекалната од атмосферската канализација. Започнуваме со изградба на еден огромен крак кој што практично ќе води од улица Каменичка преку улица 4 јули, преку улица Осоговска, улицата Александар Македонски, па се до вклучување во речното корито на Каменичка река. Тоа ќе значи дека целата атмосферска вода од централното подрачје на општина Македонска Каменица ќе биде канализирана со сливници преку цевоводи и ќе биде донесена значи во река Каменичка. Митевски вели дека со реализацијата на проектот ќе се изгради и фекална канализација во стариот дел на градот. Нашата општина предиши пред другите општини по многу проекти. Еве доказ е и овој проект кој што ќе значи дека во централното подрачје веќе нема да имаме проблеми со атмосферските води, ќе се намали ризикот од поплави и еднаш за секогаш ќе биде одделена атмосферската од фекалната канализација, со што ќе створиме предуслови за изградба на пречистителна станица за отпадни води. Инвестицијата е на општината, а вредноста на овој голем проект е 16 милиони 711 илјади денари.
Купната должина на атмосферската канализација е 1200 метри, а на фекалната канализација е 1400 метри. Изведувач на градежните работи е фирмата Коле Транс Инженеринг. Овој проект планирано е да заврши наредната година во јули. Општина Штип ги објави условите за добивање на локации за политичко рекламирање. Од денеска течат роковите, а партиите кои ќе учествуваат на предвремените парламентарни избори треба да достават барање за плакатирање. Место за истакнување на изборни плакати може да добие секоја регистрирана политичка партија самостојно во коалиција како и на група избирачи врз основа на одобрение од градоначалникот на општината. За добивање одобрение подносителот на листата е должен да поднесе барање до општина Штип. Со барањето треба да достави полномошно од овластеното лице за поднесување на барањето, издадено и заверено од подносителот на листата. Местата за истакнување на плакати одделението ќе ги подели по пат на ждрепка, а ждрепката ќе се изврши по објавување на утврдените листи на кандидати од страна на надлежната изборна комисија. За денот на жребувањето, организаторите на изборната кампања ќе бидат известени преку јавните гласила во општина Штип. Одобрението со прецизно назначување на местото за истакнување на изборни плакати, одделението за комунални дејности на општина Штип ќе го издаде во рок од 3 дена од денот на одржувањето на жребувањето. Одиме со другите актуалности. Амбасадорот на Словенија по цели 35 години го посети Штип. Тој во касарната Јане Сандански го одслужил својот воен рок заедно со војници од останатите републики на поранешна Југославија. Се сеќава на сите своји војнички другари, но и на случките кои ги имале за време на одслужувањето на воениот рок. Амбасадорот на Словенија во Република Македонија Милен Јазбец по 35 години повторно го посети Штип. Во штипската касарна Јане Сандански го одслужил својот воен рок. Оствари средба со првите луѓе во штипската касарна, каде што го одслужил својот воен рок со војници од останатите републики на бивша Југославија. Јазбец вели дека тој е шестиот амбасадор во земјава, а Словенија и Македонија се пријателски земји кои немаат никакви отворени прашања или проблеми. Замислете, Замислете, мојата прва посета во Македонија беше пред 35 години и тоа во Штип, каде што го отслужив мојот воен рок. Има овде една голема емотивна компонента, лична, човечка па и политичка. Сигурно нема ниту еден амбасадор во Македонија кој има таква врска со вашата држава. Тоа сакав да го истакнам со оваа посета, се сретнав со моите двајца бивши команданти од оние времиња. Амбасадорот забележа дека Словенија дава апсолутна поддршка на Македонија за влез во ЕУ и НАТО, а во изминатиот период се реализира и низа на проекти од кои имаат бенефит и општините Штип и Пробиштип. Словенечката фирма Искра овде пред 2 години заврши со еден голем проект, а тоа е со филтер станицата во Штип и Пробиштип. Ваквите примери ги има безброј како се работи меѓу две држави и како треба да се работи, и тоа може да биде порака и за останатите држави. Амбасадорот забележува дека се сеќава на своите војнички другари, а исто така и се уште ги раскажува анегдотите од тоа време. Командант на штипската касарна во 1981 година бил Благој Аџиќ, кој како што вели 10 години подоцна како началник на генералштабот на ЈНА го раководеше нападот на Југославија, пошто оваа држава се распадна, а републиките станаа посебни држави. Илија Димовски од ВМРО ДПМН реализираше средба со граѓаните на Виница. Тој посочи дека Виница е пример за успешен развој на една општина. Граѓаните на Виница, како и граѓаните на цела Источна Македонија, бараат нови инвестиции, нови фабрики, нови индустријски зони и нови работни места. Среќни сме што Виница е добар пример. Во Виница е зголемен бројот на вработените за над 1600 луѓе во споредба со минатите времења. Во Виница денеска работат 5 нови странски компании, кои што своето производство го имаат донесено во Виница, но се и отворени и поголем број на домашни компании како последица на развојот на економската состојба. Има проблеми, како и секаде во Македонија, но патеката по која што се движи Виница е правилна патека. Ние имаме намера и во следниот период, преку директни поддршки од страна на владата,
да донесеме што е можно повеќе фабрики и во Виница, и во Кочани, и во Штип, и во Берово, и во Македонска каменица, во цела источна Македонија, бидејќи тоа е единствениот начин како да се зголеми бројот на вработени, како да се зголеми стандардот на граѓаните, како да се зголемат платите и како да ги задржиме младите луѓе во овој дел од Македонија. Одделението за образование при општина Штип во соработка со градинката Вера Церивири Трена денес проведоа еколошка акција. Еколошка акција во клонот Росица на детската градинка Вера Церивири Трена. Оградата во градинката во Ново село добива нов лик, а се реализираат и низа еколошки активности. Изминатиот период во клонот Росица во Ново село имаме повеќе градични активности. Променети се санитарните јасли во градинката, променета е канализационата мрежа во дворот на градинката и основното училиште Ванчо Браке, поставени се игрални реквизити кои што се донација од општината. Денес по барање на граѓаните, значи имаме активност поправка на оградата во дворот на градинката, нејзино фарбање, кастрење на живата ограда и чистење на дворот. Сакам да истакнам дека со добрата соработка на општина Штип и одделението за образование, сите оние барања кои што стигнуваат до нив ги процесуираат до нас, ако што се однесуваат на нашата градинка, ги процесуираат до нас и со заеднички сили ги решаваме истите. Одделението за образование на општина Штип и во наредниот период ќе реализира низа еколошки активности во градинките и во училиштата. Општина Штип во изминатиот период, а и во наредниот периодот кој што следи, во соработка со детските градинки и основните училишта, односно училиштата кои што се на подрачјето на општина Штип, ќе организира, согледувајќи ги потребите на училиштата и на градинките, ќе организира најразлични еколошки активности. Исто така, во детските градинки во наредниот период ќе се реализираат и екоакции за чистење на дворовите и непосредното животно обкружување. Ноќите на вештерките се одомаќени во Македонија, па и во Штип, и по втор пат ваква вечер ќе се одвива во Домот на младите. И годинава ќе има награди за најдобрите маски, а ќе биде организирана и работилница на која оние кои планираат да учествуваат можат сами да си ги изработат своите маски. 31 октомври, денот на вештерките, ќе се одбележи и во Штип. По втор пат маскенбалот го организира Домот на младите. Ќе се одржи во сабота на 29 октомври од 19 до 22 часот, а на главниот настан ќе претходи работилница на која оние кои планираат да земат учество може да ги изработат маските со кои ќе се представат на оваа несекојдневна манифестација. Работилницата ќе се отвори во 13 часот, рече директорката на Домот на младите Вишна Шорова Ангелова. Сите оние кои што сакаат да присуствуваат, генерално родители и деца, ќе имаат можност да дојдат во Домот на младите и со претходно подготвени материјали да изработат маски, да изработат интересни работи кои што ќе послужат вечерта да ја украсиме салата и да направиме убава атмосфера за овој настан. И годинава најдобрите маски ќе бидат наградени, рече Златко Шалев од Лајонс клубот. И ланската година имаше награди, оваа ќе има, значи ќе има 3 места. Интересни ќе бидат наградите, така да еве една причина повеќе да децата да бидат што е можно подобро маскирани. Покрај страшните маски и правењето на фенери од тикви, организаторите најавија и забавна програма за гостите и учесниците на оваа манифестација. Во Домот на младите за денот на вештерките ќе настапат членовите на балетското студио од Американското катче во Штип. И на крајот следи спорт. Македонската карате репрезентација ќе настапи на светското првенство што од денес па се до 30 октомври ќе се одржи во градот Линц, Австрија. За прв пат откако каратето се призна за олимписки спорт се одржува едно големо меѓународно надпреварување. Од летните олимписки игри Токио 2020 каратето се приклучува на олимпиското семејство и токму затоа светското првенство во Линц, Австрија ќе биде предизвик за сите надпреварувачи. Македонската карате експедиција ја сочинува 12 надпреварувачи кои ќе настапат во дисциплините кумите или борби и во кати. Во составот на македонската селекција се и штипјаните Жарко Арсовски, кој ќе настапи во категорија плюс 84 кг, и Емил Павлов, кој ќе настапи во категорија до 60 кг.
Токму Жарко Арсовски е единствениот македонски освојувач на медал, и тоа на светското првенство Белград-Србија во 2010-та, кога освои бронза, додека пак Емил Павлов е европски шампион од Тампере, Финска во 2014 година. На светското карате првенство во Линц, Австрија, ќе настапат над 1300 надпреварувачи од 118 држави и ќе трае од денес па се до 30 октомври. Ги следевте вестите, почитувани гледачи. Останете во продолжение со програмата на Ирис телевизија и имајте пријатна вечер.